Општина Карбинци веќе два месеци молчи за набавката на половно службено возило од марка Volkswagen тип Passat, произведено во 2017 година. Граѓаните заслужуваат одговор, стои меѓу другото во денешното соопштение од СДСМ Карбинци. Сакаме јавно да прашаме кој ја изготви техничката спецификација за набавка на половно возило, кој ја одобри тендерската документација, кој ја донесе одлуката за избор на најповолен понудувач и дали постапката за набавка е во согласност со Законот за јавни набавки. Реагираат од СДСМ. СДСМ да одговори како секоја година, кога тие беа на власт, во Карбинци се трошеше по едно ново возило во кафеани за репрезентации. Одговори денес градоначалникот Виктор Паунов. Оставија институција без основни услови за функционирање со милионски суми годишно потрошени пари за нерационални трошоци. Оваа локална власт има реализација на програмата со над 90% успешност во капитални проекти, а општината е ликвидна и стабилна финансиски како никогаш досега. Карбинци ќе продолжи да работи успешно со подобрување на функционирањето и на животот на граѓаните по сите основи. Стои во реакцијата на градоначалникот Паунов.